Со оглед дека се ближи крај на тековната 2025 година, оваа прилика ја користиме да ги информираме граѓаните дека Секторот за даноци и такси при Општина Куманово изврши генерирање на опомени за неплатени даноци по основ данок на имот за правни, физички лица за 2025 година, како и неплатена комунална такса за 2025 година, а исто така изврши генерирање на решенија за присилна наплата за неплатена комунална такса за 2024 година. Решенијата се веќе генерирани, ќе почне нивната достава до граѓаните, па еве, на овој начин ги повикуваме граѓаните да си измерат својата обврска, да си го платат данокот и со тоа да не се генерира следната фаза, тоа се решенија за присилна наплата. Решенија за присилна наплата за комунална такса за 2024 година имаме вкупно генерирани 1468. Дали дел од тие фирми се затворени или вие немате? Има одреден број на фирми кои што не обавуваат дејност, меѓутоа согласно податоците што ни доаѓаат од Централен регистар, фирмите постојат, а со тоа ако нели постојат, постои обврска за плаќање за назив на деловна просторија, односно комунална такса. Колкава е комуналната такса, мислам, колкава е износот определен? Комуналната такса е определена во износ од 6000 денари. Данок на имот за физички и правни лица имаме некаде околу 40 до 50%. Меѓутоа морам да напоменам дека граѓаните имаат некој тренд на плаќање и тоа секогаш на крајот на годината. Сметаат дека данокот е годишна обврска и секогаш при крајот на годината го плаќа данокот, иако согласно законските обврски данокот се плаќа во рок од 15 дена од приемот на решението, а решението се генерира најдоцна до 31 март во тековната година. А и колкава, имате ли проценти, колку е, освен 40 до 50%, колку вкупен број на физички лица и на правни лица плаќаат данок? Вака, ние ги генериравме опомените, значи оваа година опомени за данок на имот за физички лица имаме генерирано 22 873, а опомени на данок на имот за правни лица имаме генерирано 191. А вкупно вака што платиле? Ние имаме околу 38 000 даночни обврзници. Да. 40-50% кажавте дека е извршена наплата до сега, како е споредбено со 2023? 24-та. 24-та? Да. Споредбено со 24-та година, ќе ви кажам дека процентите изгледаат вака. Значи, данок на имот за правни лица 84%, данок на имот над 70%, а назив на деловна просторија околу 65%. Тоа е тоа што го напоменав, граѓаните секогаш при крајот на годината ја извршуваат својата обврска.